Основното училиште Малина Попиванова бележи 32 години од своето постоење. Својата успешна работа со учениците, наставниот кадар ја склопи во една убава академија, што ја подготвија учениците и вработените. Во Центарот за култура Бели Мугри настапија учениците од сите оделенија, се представија со свои точки и игри. Утрово беше положено и цвеќе на бистата на патронот. Основното училиште Малина Попиванова денес слави 32 години од основањето, односно од постоењето на ова основно училиште. 32 години обележавме со свечена академија кој се случи на 6.4. вчерашниот ден. Денес положивме цвеќе од страна на вработените, од страна на Сојузот на борците, од представници од локалната самоуправа и ученичката заедница. Вчерашната академија беше обележена со издавање на петиот број на училишниот вестник. Во училишниот вестник и во свечената академија беа вклучени скоро сите ученици и сите вработени кои дадоа придонес да ги обележиме овие 32 години од постоењето на училиштето. Освен секциите кои што функционираат во склоп на училиштето, на свечената академија со свои точки се представи и хорот на училиштето, почнувајќи со изведба на македонската химна. Понатаму настапија ученици од драмската, литературната и јазичната секција.